I sad kao samo na kratko da kažem, poštovani građani na selo Vladimirovo, poštovani građani na opština Berovo, лицето Звонко Пекевски лично го знам, го пратам овие 4 години, го пратам неговото работење, сметам дека до сега има многу направено, има успешни проекти, се надевам дека и понатаму ќе продолжи со истото темпо. Затоа ве повикувам сите заедно ние на 17 октомври да излеземе да гласаме, да го потржиме нашиот сегашен и иден градоначалник Звонко Пекевски и кандидатите на листата за советници број 12, која што ќе го прати господинот Звонко Пекевски. Четирите години работевме честно, почетно, транспарентно и по план. Успеавме да ја разложиме обштината, ќе ја направиме ликвидна и стабилна, а во исто време да градиме од дворище до Берово и од Берово до Митрашинци. И тоа градевме капитални проекти во интерес на сите граѓани на општина Берово. Се разбира, не оние кои ги фати објективот на Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН. Тие или не знаат што се капитални проекти, или на кружниот тек во Берово го греши правецот, па не вредни е погледа. Инаку, со ваквиот нивен однос кон работата, на луѓето кои го сработили ова, ја девалвираат нивната работа, а во исто време не ги ценат убаво уредените зелени цветни површини, што го се исто така дел од добавините на град Берово. Еден од капиталните проекти кои се реализираше во овој 4 годишен мандат, а го подобри квалитетот на живот на жителите од село Владимирово, е секако целостната реконструкција на локалниот пат Владимирово-Мачево, кој пред се голести пристапот до земјоделските имоти на жителите на Владимирово и пристапот до регионалниот пат Перово-Виница. Исто така, асфалтиране улицата во Брашнаска мала, што се подобри пристапа на повеќе семејства од своите семени куќи. До сега мојата кампања ја водев презентирајќи ги успешните проекти, реализирани во претходниот мандат и плановите за следниот 4-годишен мандат. Денес, дозволете ми само на кратко да се осврнам на кампањата на мојот против кандидат од редовите на ВМРО ДПМН. Затоа што таа во својата програма во најголем дел обетува тоа што или веќе е направено или е невозможно истото да биде направено. Например, за село Мачево, вето изграба на фекална канализација, а не се информирала дека за изграба на фекалната канализација во Мачево веќе е потпишен договор за добиените средства од Владата Република Северна Македонија и во тек изготвување на одобрение за градба и само прашање на време кога ќе почне изградбата на објектот. За неа во Берово, еден од најважните проекти е изградбата на модерен парк на Јувет, што и не е лоша идеја, но повторно не се информира дека таму има имотоправен спор за земиштето. Тоа е само мал пример дека мојот против кандидат од редовите на ВМРО ДПМН со коалицијата или не ги знае доволно општинските надлежности или била несериозна кога ги планирала ветувањето. Почитување во рамките на програмата за подобро утре. За нас и идните генерации, за поквалитетен живот на сите граѓани, кој повикува на 17 октомври да излеземе на избори и да го закружиме бројот 12 на советничката листа, чиј носител е Стево Суджукович, и 12 за листата на градоначалник за Звонко Пекевски. Да го избереме најдоброто за Владимирово, за Берово, да продолжиме со развојот и напредокот на општина Берово. Да ни е вечно Владимирово, да ни е вечно Берово.